Председателе Куртулмуш, многу ви благодарам за ова интервју за Медиумската информативна агенција. Веќе неколку дена сте во официјална посета на Република Северна Македонија. Како ја оценувате оваа посета? Dün itibariyle Kuzey Makedonya'ya geldik. Üsküp'te önce И јас би сакал да ви се заблагодарам за интервјуто, да искористам приликата да ги испратам моите најтопли поздрави до сите наши пријатели во Северна Македонија и секако до сите граѓани на Република Македонија. Вчера пристигнавме и најпрвен бевме во домаќинство на председателот на собрание Африм Гаши, го посетивме националното собрание. Тука сме заедно со голема парламентарна делегација. Потоа имавме прилика да се сретнеме со почитуваниот премиер и почитуваната председателка, каде што имавме можност на овие средби да ги дискутираме билатерални и регионалните прашања. Морам да кажам дека беа многу плодни и конструктивни средби, а после тоа заедно учествуваме на централниот настан на прославата на 21 декември, денот на турска настава, каде што со сите наши пријатели, како од турската заедница во земја, така и со останатите пријатели македонци, албанци, сите заедно учествувавме во чествувањето на овој значаен ден. Денеска ја имав можноста да се обратам на конференција во Меѓународниот Балкански универзитет во Скопје и секако го посетивме и историскиот дел на градот, а утре ќе бидеме во Тетово, така да би сакал уште еднаш во оваа прилика да испратам најсрдечни поздрави до сите наши пријатели и до сите граѓани на Северна Македонија. bu vesileyle sizin aracınızla bütün Kuzey Makedonya'daki dostlarımıza, Kuzey Makedonya vatandaşlarının hepsine selam ve sevgilerimi iletiyorum. Соработката со македонскиот парламент е на многу високо ниво. Ова практично е ваша возвратна посета и прва официјална посета откако сте председател на турскиот парламент. Како ќе се одвива оваа соработка во иднина? Почитуваниот председател на Собрание на Република Северна Македонија, господинот Африм Гаши, откако беше избран и стапи на должност, првата официјална билатерална посета ја реализираше во Анкара, во Туркија, која за нас беше многу значајно и тогаш ветив дека во најскоро време ќе реализирам и возвратна посета. Неговата посета беше во октомври месец, а еве ние успеавме веќе во декември да ја реализираме возвратната посета. Помеѓу блиските односи помеѓу двете влади, сакаме да ги рефлектираме и во најдобро можни и најблиски односи помеѓу двете собранија. Сметаме дека парламентарната дипломатија е многу значајна и во иднина, почнувајќи од средбите на билатералните групи за пријателство меѓу двата парламента. Првата посета ќе биде во Скопје по редослед, а после тоа ќе имаме можноста да ги нагостиме во Истанбул и во Анкара. Сметаме дека е многу значајно, ќе се обидеме да ги искористиме максимално сите можности кои ги нуди парламентарната дипломатија во иднина. Македонија и Турција, Северна Македонија и Турција имаат пријателски односи, можам да кажам од секогаш. Ние сме сојузници во НАТО, поддржувачи, меѓусебни поддржувачи во многу процеси. Северна Македонија е дел од евроинтеграцијскиот процес и се соочуваме со вето. Бараме во тие преговори, односно во тие разговори, да биде исклучена можноста за вето. Дали сметате дека би можело да дојде до такво нешто? Кое е вашето мислење во однос на евроинтеграцијскиот процес генерално? Tabii burada Секако ние се спротивставуваме на предрасуди во евроинтегративниот процес и во преговорите за полноправно членство во Европска унија генерално на сите земји, а што се однесува конкретно во случајот на Северна Македонија, сметам дека заслужува како и многу други земји, па дури како земји членки, да биде дел од Европската унија. Во пристапниот процес сме против спроведување на двојни аршини, сме против злонамерни пристапи и целосно го поддржуваме евроинтегративниот процес на Северна Македонија и се надеваме дека во најскор можен рок Македонија ќе биде полноправна членка на Европска унија. Ние сме на крајот на 2024 година. Светот се соочува со многу предизвици, почнувајќи од климатските промени и секако воените предизвици. Тука е конфликтот меѓу Русија и Украина,
Израел, палестинската држава или Палестина. Потоа имаме случувања кои што се поврзани со Сирија, но исто така имаме и промени на одредени политички структури, како што е стапувањето на функција на американскиот претседател господинот Доналд Трамп. Како според вас би можело да се промени светот на глобален план? Дали може да дојде до одредени промени во однос на овие ситуации, секако во позитивна смисла? И една ваша проценка, што би можело да очекуваме во 2025 година? Şimdi tabii dünyanın en çok sorunların üst Кога сме кај глобалните движења, најпрвен треба да истакнам дека светот и без конфликтите, војните и превривањата кои се случуваат, минува низ тежок глобален период, особено имајќи ги предвид климатските промени кои причинуваат огромен глад, суша и природни катастрофи во разни краеви на земјината топка, кои пак секако поттикнуваат и миграција на огромен број на луѓе, особено од африскиот и азискиот дел, кои дополнително ги отежнуваат ситуациите во други региони на светот, додека од друга страна мислам дека ги осеќаме и последиците од обидите за формирање на нов мултиполарен свет, и тоа мислам дека ќе има влијание во создавање на нови тензии кои ќе причинат тешки процеси кои нема да бидат лесно управувани. Од аспект на Туркија можам да кажам дека ние се наоѓаме во еден регион каде што се присутни скоро сите проблеми кои пред малку ги спомнав, и секако тука мислам дека треба да го потцртеме фактот на геноцидот кој Израел го врши врз населението на Газа, на Палестина. Затоа кога ќе ги земеме предвид сите овие глобални случувања, ние како Туркија сметаме дека е потребен нов пристап кој секако мора да биде хуманоцентричен, кој човечкото битие ќе го смета еднакво и ќе ги смета еднакви сите луѓе, без при тоа да се направи некаква разлика, и секако сувереноста на сите држави треба да биде подеднакво почитувана. Тука не треба да има некои привилегирани, некои помалку привилегирани, некои да бидат на повисоко, некои да бидат на пониско ниво. Сметаме дека за да се создаде нов и праведен светски поредок мора да имаме хуманоцентричен пристап, каде што ќе ги имаме исто, ќе ги почитуваме и сите луѓе и суверенитет на сите држави во светот. Kabul eden yeni bir bakış açısına ihtiyaç var. Yeryüzündeki devletlerin tamamını egemenlikte eşit olarak gören bir bakış açısına ihtiyaç var. Bunun için de Türkiye olarak biz barışın ancak bu çerçevede mümkün olacağını, birilerinin üstün, birilerinin aşağıda değil, herkesin eşit olduğu bir dünyanın kurulabilmesi için de üstün gayretler sarf etmemiz gerektiği kanaatindeyiz. Türkiye olarak da bu istikamette mücadelemizi sürdürmeye devam ediyoruz. И моето последно прашање денеска за вас се однесува на соработката меѓу Северна Македонија и Турција, особено во делот на економијата, па можам да кажам и во делот на туризмот. Би можеле да очекуваме уште повеќе турски инвестиции во Македонија и покрај големата, можам да кажам, економска размена меѓу двете држави. Има ли нешто што би можеле да го најавите за блиска иднина како еден од највисоките турски функционери воопшто? И што сметате дека треба да се развива повеќе? Кој сектор сметате дека би требало да се развива, односно соработката во кој сектор би требало да се развива во иднина повеќе? Како што и вие истакнавте, помеѓу двете земји актуелно постојат блиски односи кои се рефлектираат и во самата економска соработка. Кога сме кај трговскиот, билатералниот трговски обем помеѓу нашите две земји, трговскиот обем се движи од прилика до 1 милиарда долари, кое сметаме дека е недоволно. Сметаме дека билатералниот трговски обем од 2 милиарди долари е реална цел која може да се достигне, и знам дека и во двете страни има волја за да се развива
обостраната трговија. Знаеме дека во земјава има голем број на турски инвеститори кои според моите познавања, информации кои ги имам, нудат вработување за над 10.000 граѓани на оваа земја. Турските компании се присутни и во инфраструктурните проекти, а секако во оваа прилика би сакал да го потцртам фактот дека во одбранбената индустрија имаме развој на билатералната соработка, а фактот дека турската државна компанија од областа на одбранбената индустрија Aselsan отвори канцеларија во Скопје, која не е одговорна само за Северна Македонија, туку за целиот Балкански регион, мислам дека е многу значајна прилика во насока на продлабочување на нашата соработка. Што се однесува до туризмот, морам да истакнам дека Северна Македонија има исклучително место за турските туристи, особено Скопје и многу други градови се многу слични како нашите стари османлиски градови како Бурса, Маниса и Амасија. Земјата и градот имаат огромни историски и културни богатства и со тоа земјата и градот и земјата стануваат туристичка атракција која привлекува се поголем број на туристи. Сметам дека билатералната економска соработка ќе продолжи да се развива и во иднина. Председателе Куртумлуш, јас многу ви благодарам за ова интервју. Се надевам дека ќе имаме и друга можност да се сретнеме и да поразговараме многу повеќе и за други работи. И јас многу ви благодарам и уште еднаш ја користам приликата да ги испратам моите најтопли и најсрдечни поздрави до сите граѓани на Северна Македонија.